Ова се на Станите за денес. Урбанистичкото планирање усогласено со целите за заштита на Охридскиот регион е клучно во борбата со бесправното градење. Во тек се градежните зафати за рехабилитација и поправка на патот Охрид-Свети Наум. Долготрајното занемарување на менталното здравје доведува до сериозни здравствени проблеми. Основното училиште Ванчо Николески од Лескот добива нова енергетски ефикасна фасада. Осум лица, од кои 7 мигранти, загинале утрово во сообраќајна несреќа во Албанија. За најавените и заостанатите содржини од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и максимална дневна температура до 19 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, вторник кон среда, ќе превладува претежно ведро, ветровито и посвежо време со температури кои што ќе бидат во опаѓање. Во среда над Британските острови, како и над Североисточна Европа, ќе се наоѓаат два одделни центри на поле на низок воздушен притисок, кои што во Северозападна, Западна и Централна Европа ќе условат нестабилно време со врнежи од дожд, проследени со засилен ветер. Во североисточните и источните предели на континентот се очекуваат врнежи од дожд и снег. Во останатите делови од Европа ќе превладува стабилно време со сончеви периоди. На Балканскиот полуостров утре ќе доминира умерено облачно време со сончеви периоди. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 13 до 21 степен. Во Македонија во среда денот ќе го започнеме со претежно ведро и посвежо време со пат на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од 0 до 9 степени. Во текот на денот ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Во утринските и предпладневните часови ќе дува до умерен северозападен ветер кој што попладне ќе го промени правецот и ќе дува до умерен слаб југоисточен и југозападен ветер. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 13, односно до 23 степени. Во Охрид во среда ќе превладува умерено облачно и посвежо време со повремени сончеви периоди. Минималната температура од 3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 16 степени. Во Охрид во четврток ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17 степени. Во петок и сабота, по свежото утро со утринска температура од 4, односно 5 степени, во текот на денот ќе имаме сончево и топло време со дневна температура до 21, односно до 22 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно.
Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Урбанистичкото планирање усогласено со целите за заштита на Охридскиот регион е необходно во борбата за отстранување на основните закани врз непроценливата вредност на природното и културното светско наследство. Но со години изостанува носење на приоритетни урбанистичко-плански документации како генерални урбанистички планови за Охрид и Струга, усогласени со планот за управување и деталните урбанистички планови за 19-те комплекси во рамки на старото градско јадро на Охрид. Носењето на овие документации е нотирано како итно во стратегискиот план за рехабилитација на Охридскиот регион во насока на контролирано, просторно и урбанистичко планирање и одржлив развој. Интензивната урбанизација која влијае на загубата на урбанистичко-архитектонските вредности, археолошкото наследство и пределските карактеристики, експанзијата на градби за масовен туризам, крајбрежната трансформација и дивоградбите, се едни од основните закани врз непроценливата вредност на Охридскиот регион, нотирани од УНЕСКО. Урбанистичкото планирање усогласено со целите за заштита на регионот е необходно во борбата со бесправното градење, вели професор доктор Науме Мариновски. Ние нонстоп зборуваме за диви градби, а немаме наша иницијатива да дивите градби ги победиме со предходно донесени урбанистички решенија кои ќе рационално искористат просторот. Не можеме да дозволиме да имаме трње покрај брегот само затоа што ќе ги сочуваме стаништата на змии и други некои животни. Уредувањето на просторот треба паралелно да оди со процесот на искоренување на дивите градби, а дивите градби може да се искоренат само со урбанизација во смисла на инфраструктурно подобрување на условите. Со години изостанува реализацијата на приоритетот за носење на генерални урбанистички планови за Охрид и Струга, осогласени со планот за управување, а потоа нивна понатамошна разработка со урбанистичко-планска документација од понизок ранг. Се уште нема реализација на нови детални урбанистички планови за 19-те комплекси во рамки на старото градско јадро на Охрид, иако потребата од нивно изготвување беше нотирана од страна на реактивната мониторинг мисија од 2017
70-та и од 2020-та година и потоа зацртана и во планот за управување со светското природно и културно наследство на регионот. Ако ние сакаме да продолжат инвестициите и во тој дел кој што е најатрактивен, нели, значи ќе мора час поскоро да се донесат деталните урбанистички планови. Значи, со носењето на новите детални урбанистички планови, тогаш ќе се постигне целта, од една страна ќе се заштити старото градско јадро, а од друга страна ќе се овозможи понатака раст и развој на градот, а се разбира да се задржи онаја негова автентичност и да се зачува и микроклимата. Измените дополнувањата на Законот за прогласување на старото градско јадро на Охрид за културно наследство од особено значење се во собраниска процедура. Со измените предвидено е до донесување на новите детални урбанистички планови усогласени со заштитата утврдена во самиот закон, да не се градат нови објекти, доградби, надградби и да се спречи засилената урбанизација и видоизменување, уништување или деградирање на споменичната целина. Се чисти трасата и се крпат дупки во рамки на рехабилитацијата на државниот пат Охрид-Свети Наум во должина од 24,3 км. Во тек се зафати за рехабилитација и поправка на државниот пат Охрид-Свети Наум под делница Конјско-граничен премин. Делницата Охрид-Свети Наум со децении не беше рехабилитирана иако еден важен крак од аспект на туризмот, но и крак кој не поврзува со соседна Албанија. Препознавајќи ја важноста на оваа делница, јавното предпријатие за државни патишта издвои средства и презеде активности за поправка и рехабилитација на државниот пат во должина од 24,3 км, велат од јавното предпријатие. Изведувачот на работите Илинден Струга заедно со надзорот Институт за патишта Велес веќе работат и изведуваат градежни активности. Ја чистат трасата, прават крпење и асфалтирање на дупки, подготвуваат асфалтирање на одредени секции на трасата. Вредноста на оваа инвестиција е 707.390.000 денари, средства обезбедени од буџетот на јавното предпријатие за државни патишта. Почнувајќи од 24 октомври минатата година, сообраќајот се регулира со соодветна сообраќајна сигнализација и истиот се одвива непречено. Рокот предвиден за завршување на градежните работи е март 2025 година. Овој патен правец е изграден пред 50-тина години и врз него до сега не се извршени поголеми реконструктивни зафати. Деновиве започна поставувањето на нова енергетски ефикасна фасада на основното училиште Ванчо Николески во Лескоец. Со овој зафат значително се подобруваат условите во овој објект и притоа се намалуваат трошоците поврзани со грејење. Финансиските средства предвидени за овој зафат изнесуваат 1.564.984 денари, а се обезбедени од буџетот на Општина Охрид, информира градоначалникот Пецаков. Не треба да се занемарува емоционалното здравје, советуваат експертите. Барањето помош од психотерапевти кај нас се уште е табу тема, но подолготрајното занемарување на менталното здравје доведува до сериозни здравствени проблеми. Во Охрид веќе функционира група за едукација за гешталт терапија, но се уште е мал интересот кај граѓаните кои бараат помош поради страв од етикетирање. Во современиот брз начин на живење се повеќе граѓаните го занемаруваат емоционалното здравје. Барањето помош од психотерапевт се уште е табу тема. Подолготрајното занемарување на менталното здравје доведува до сериозни здравствени проблеми, затоа терапевтите апелираат да се бара навремено помош. Во земјава изминатава деценија е достапна и гешталт терапија, при која лиценцираните психотерапевти со сеанси помагаат да се совладаат емоциите. Секој денеска во овој брз начин на живење некако се помалку има време да размислува за тоа како функционира, току едноставно е важно само да се функционира, но доколку тоа долго трае, нели, таквото занемарување и тоа како може да резултира со различни психички па и физички телесни потешкоци, секој физички проблем веројатно се рефлектира на психичкиот аспект од живењето и обратно, и психичките проблеми делуваат на телото. Затоа е важно да не се занемарува психичкиот аспект и да се работи на тоа.
Во Охрид веќе функционира група за едукација за гештал терапија, но се уште мал интерес од кај граѓаните кои бараат помош поради страв од етикетирање. Основниот принцип на гештал терапијата е секоја личност се смета за унифициран ентитет и му се пристапува во целокупноста, како целосна интеграција на ментална, физичка, емоционална, сензорна и духовните димензии кои се доживуваат во сегашниот момент. Има интерес, едукацијата веќе започна од минатиот месец, овде веќе имаме група во која се работи, а значи секој втор викенд овде сум, работиме секој втор викенд со часови едукација за гештал терапија, а останатото време го користам исто и за индивидуални сеанси, зашто се повеќе има интерес овде во градот. Голем број од граѓаните кои се јавија и кои сакаат да доаѓаат за психотерапија, најчесто се јавуваат со потешкоти во областа на емоционалната сфера, значи во однос на некои потешкоти со депресија, со анксиозност, со панични напади, со зависности има доста. Иако јас еве од тие што доаѓаат, нели разбирам дека и тоа како има многу потреба од вакви психотерапевски третмани, но голем дел од нивното обкружување се уште се соочува со таа стигма дека е тоа сепак ризично иако некој дозна или... Гештал-терапијата е интегративен пристап, насочен кон клиентот, фокусиран на сегашноста, отелотворена форма на психотерапија, која има за цел да им помогне на клиентите да го зголемат нивото на свесност, да побараат одговорност, за да ги прифатат последиците од нивните постапки. По повод Рамазанскиот пост и во пресрет на големиот верски празник Рамазан Байрам, градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков синоќа беше домакин на традиционалната ифтарска вечера за граѓаните од муслиманска вероисповед. Во своето обраќање пред бројните гости, градоначалникот Пецаков ја истакна важноста на меѓусебното почитување и одржување на верските традиции. Искрено се радувам што организирањето на оваа ифтарска вечера стана дел од нашата традиција, со која продолжуваме да ги негуваме заедништвото, взаемното почитување и хуманоста. Посакувам овој рамазански месец да даде сила и верба да го подигнеме на повисоко ниво нашето мултиетничко живење и да изградиме пубава иднина за Охрид и Македонија. Верувам дека и во иднина ќе продолжиме вака заеднички да ги чествуваме сите големи верски празници и да оставаме спомени вредни за паметење, истакна Пецаков во своето обраќање. Рамазанскиот пост завршува наредната седмица, а муслиманските верници ќе го прослават големиот празник Рамазан Байрам во среда на 10 април 2024 година. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Три деца на 12 годишна возраст се ранети во пукање во училиште во финскиот град Вантаа на 18 километри северно од Хелсинки, соопштила полицијата. Осумничениот за нападот е уапсен, кој според полицијата исто така имал 12 години. Во училиштето учеле околу 800 ученици од прво до девето одделение, како и 90 вработени. Полицијата се уште не соопштила детали за сериозноста на повредите на ранетите деца, ниту каков вид на огнено оружје употребено, објавила државната телевизија. Мотивите за нападот допрва ќе се истражуваат. Како и другите фински училишта, децата што туку се вратиле во училишните клупи по продолжениот великденски викенд. Финска има долга традиција за лов и процентите за поседување оружје се меѓу највисоките во светот, но престрелките во училиштата се исклучително ретки. 8 лица, од кои 7 мигранти, загинале утрово во Албанија во сообраќајна несреќа која се случила откако возачот на возилото се обидел да избега на полицијата. Возачот, кој бил албанец, изгубил контрола над возилото неколку километри од границата со Грција и возилото паднало во реката, било наведено во полициското сообштение. Според првичните информации на истрагата, мигрантите биле од Блискиот Исток и од Албанија, најверојатно требало да преминат во Црнагора, а потоа во земјите од Европска унија. Албанија се наоѓа на така наречената Балканска рута. Според податоците на Агенцијата за гранична и крајбрежна стража на Европската унија Фронтек, околу 100.000 луѓе поминале преку оваа рута во периодот јануари-октомври 2023 година.
Три лица загинале, а едно е повредено во налет на лавина во швейцарскиот ски центар Цермат на Алпите. Властите предупредуваат на опасност од нови катастрофи поради силните ветрови и обилните врнежи од снег. Институтот за истражување на снег и лавини предупредил дека во некои случаи може да се очекуваат и премногу големи спонтани лавини. И покрај невремето била покрената голема акција за спасување, но истата била прекината вечерта, соопштиле властите од кантонот Валаис, потврдувајќи дека три лица загинале, а едно е повредено. Оваа сезона во Швейцарија загинале 14 лица во 12 несреки предизвикани од лавини, соопштил институтот. Руските безбедносни служби запленили 70 килограми експлозив скриен помеѓу икони кои биле превезувани од Украина. Заплената била извршена при инспекција на пратки со икони и верски предмети на границата помеѓу Русија и Летонија. Во сообштението на руските безбедносни служби било наведено дека била прекината прекугранична трговија со експлозив кој доаѓа од Украина преку земите на Европската Унија. Експлозивот бил рачно изработен, а лицето за кое постои сомневање дека е вмешано во нелегалната трговија било уапсено. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.